вечер, драги гледачи, добро дојдовте во уште еден Hypecast, во уште еден четврток, 20 часот и знаете за што е време. А денеска со нас е еден многу интересен гостин. Сите знаеме дека македонците се иселуваат и да живеат, да работат во странство, но денеска имаме еден гостин кој што го направи целосно спротивното, можам да кажам. Од странство, односно од Германија, се пресели и живее во Македонија скоро 3,5 години. Со нас денеска еден многу фин дечко кој што се вика Фин, добре дојде. Фала. Како се чувствуваш денеска тука кај нас? Добро, среќен сум. Како си ти? Јас сум супер. Ти кажа да бидеш целосно опуштен, зашто ева како дома да сме кафе, да си пиеме, да си поразговараме. Да. Значи ти се допаѓа тука во Македонија? Да, добре, среќен сум. Уживам. 3 години, 3,5? Да, нешто вака, 3,5, знаеш, време многу брзо отиде. Брзо лета, уште 30, Да. Кажи ми, како дојде до идејата да се преселиш во Македонија? На колку години ти текна таа идеја и како го оствари тоа за да дојдеш да прошеташ првично тука? Знаеш, не ме баш текна идејата, јас бев тука на одмор и не знам, мислам 2022 година, значи пред 4 години, ама тогаш бев тука само на одмор. Тоа беше прв пат. И мислам беше на крајот на јуни, значи ќе имаме сега, знаеш, јубилеум, како родено 4 години, прв пат Македонија. И на одмор бев тука само 4 дена, 3 дена нешто. Во Скопје бев само. Само Скопје, знаеш, шетав, кај Александар таму и па... Само во центарот прошетав? Да, во центарот таму негде, да. И па уживав, многу беше јако, знаеш, со планини, се... Знаеш, тука лајфстајлот е малку различно, живот е малку различно тука. Знаеш, како јадеш, како пиеш кафинце цел ден. Па. И тие 3 дена, што успеа ти да прошеташ тука во Скопје и да добиеш таква желба да се вратиш повторно? Буквално ништо не правив, не бев на водно, не бев матка, нигде бев. Само така ти текна и пак ќе се вратиш. Да, само бев, знаеш, кај Александар таму на центарот, малку ваму таму, кај стадионот бев. Мислам, прв пат не сум били деба мало, знаеш. Нигде не сум бил, не ги знаев најаките места тогаш. Сега ги знаеш? Да, сега, па знам, мислам, можеби дека има и повеќе кои не ги знам. Ама да, многу живав и знаеш, јас бев со уште 2 пријатели од Германија и знаеш, седевме, јадевме цел ден, пиевме кафе и да многу живавме. И после тоа сакав да дојдем пак, бев пак тука на одмор. Пак со другарите или сам? Со уште само еден од тие двајца, да. И после дојдовме пак, тоа беше во август. Значи 3 пати од тогаш? Да, тоа беше како третиот пат. И мислевме да дојдеме тука, ама тогаш имав, знаеш, стан под курија во Хамбург, јас бев таму на факултет, имав како обврски таму и дојдов тука и не знав дека треба, знаеш, како престој тука, виза и малку бев изгубен. Затоа бев тука само за 3 месеци. И после, знаеш, треба надво. Има само 90 дена како... Да, мораш да се вратиш. Да. И тогаш јас бев малку во Софија, малку Приштина, таму, знаеш, само да чекам за повеќе дена. И па да, после тоа дојдов. Имаше решение после за, знаеш, за ова, за живење тука, за виза. Беше среќен? Да, знаеш како... Ти едва чекаше. Да, знаеш каков глупост беше со визата и се ваму таму во Германија бев на амбасада на Македонија, во Керн таму. Знаеш, интересно беше. И кога те прашаа зошто сакаш да живееш во Македонија, што им кажа? Зашто ти треба виза? Па, знаеш, јас бев најсреќен тука, знаеш, ова е како чувство. Например, јас бев в Софија не ти е далеку и јазикот е, знаеш, не исто, ама да има слично е, што сакам да кажам. Слично е и културата е, па не знам, таму не бев среќен, ама тука бев секогаш среќен. Јас бев в Приштина, знаеш, и гледав на планини во насока на Македонија, мислев сакам да бидам таму. Како чувство беше, знаеш. Да. И уште до сега е вака, знаеш, јас бев сега Хамбург 4 дена и убаво е, имаше се сонце, не беше лошо, ама знаеш, јас сакав Македонија пак. И многу се радував кога бев на аеродромот. А пред неколку дена беше на надпревар? Јас бев сега во Германија, да, бев на надпревари сега премногу и бев кај дедо ми, дедо ми и баба ми во Хамбург, дека дедо ми беше во болница и знаеш, стари луѓе малку беа изгубени, јас помогнав баба ми со телефон прв пат. До сега немаше телефон, знаеш, изгубена беше. Сега има, ја научи, така? Да. Само може да се слуша. А знаеш, страшна работа да научиш, знаеш, баба ти како работи телефон, iPhone беше, iPhone 13. Браво, каква тешка работа вакаш. И ја баба ми ја научив на телефон. Сега има и Инстаграм и Фејсбук, сега да ме гледа, може и сега ме гледа. Значи, поздрав.
Поздрав и до баба ми, до бабате. Да, важи. На бабате ќе пуштат од дома некој да гледа. Да, може. Сигурно ќе те гледа. Ама нема да ме разбира, ама добро. Да. Ќе ставиме превод доле. Да, гаматски. Кажи ми, Фин, мајка ти, татко ти првиот пат кога слушна, кога дозна дека доаѓаш во Македонија, кога им се врати назад во Германија, им кажа дека сакаш да живееш тука, што ти кажа? Какви беа нивните први впечатоци? Знаеш, мојата стратегија беше дека јас не кажав. Не кажа ти? Па како да знам? Не. Јас бев во Хамбург таму на факултет, имав знаеш сигурен живот со знаеш стан под кирија и јас бев таму на факултет. Ова е во Германија, знаеш, имаш како работа и факултет исто, на истото време. И па да, бев таму на факултет една година само. И па не кажав. Јас бев тука на првиот одмор, мислам не кажав. Они мислеа дека идеш на факултет, а ти беше тука. Мислам да, не знам, мислам на Браво! викенд. Не сум баш, мислам дека викендот беше, ама не сум 100% сигурен. И па да тука бев и кога дојдов тука, знаеш, во август, ова на третиот пат, кога сакав за подолго време да бидам тука, мислам тогаш не кажав или прв пат. Мислам прво мајка ми кажа на мајка ми е, знаеш, малку по релаксирана. Да. И после на татко. Да можеш да фатиш некој што е полесен. Да, татко ми не беше среќен. И сите не беа среќни. И те очекува дека ќе се вратиш? Некогаш? Не, може би да. Да? Да, мислам да, малку, да, мислам да. Ама не беа среќни, не беа среќни. Има дојдено тука вака на гости кај тебе, кај што живееш моментално да ги прочеташ. Да, многу често, да. И на нив како им се допаѓа? Да, убаво е. Да, со мајка ми бев сега. Со татко ми само во Скопје, околу Скопје. За мајка ми и татко ми не се заедно веќе. Значи да, вака доаѓаат. И со мајка ми бев Битола бев, Охрид, Скопје сегде. Кај друго бевме во други места, не се сега. Прилеп на Скара бевме. Ги шеташ? Да, живеевме, да. Браво. А кажи ми за твоето детство во Германија, бидејќи имаш израснато во Германија, во кој град имаш израснато? Во Фрајбург. Во Фрајбург. Дали е поразличен животот во Фрајбург отколку тука и како го помина ти твоето детство? Па убаво беше, знаеш, Германија многу убаво беше, многу живав моето детство, тогаш беше и Германија уште убава држава, ама тогаш беше, знаеш, многу сигурен, немаше. Па секогаш е вака, знаеш, кога сите кои зборуваат за детството ќе кажат, најдобро беше и најсигурен и се. Некога си дете се убаво. Да, тоа сакам да кажам. Да, прејако беше, знаеш, тогаш фудбал гледав премногу, Германија победеше на светското тогаш. Леле, Бразил тепавме 7-1. Ти среќен жив? Да, уште сум среќен. Славевте си та? Да, многу јако беше. Кај гледаше? Дома. Дома? Со моите, да. Браво. Јас бев во шок, знаеш, првиот гол, вториот, третиот. И готово тоа. Да, и 4, 5. Дај ми повеќе. Многу јако беше, многу јако. Па добро, како мал, како дете, еуфорија, мислам и за возрастен, фала Богу да победи се и Македонија, тука сите ќе навиваме, ќе имаме надвор, ќе излеземе со знамиња, со све. Да. Пак, друго е. Да, многу јако беше и кога имав 18 години, завршив во училиште, ова како матура. Имав матура и после одев една година до Литуанија како волонтер. А што имаш завршена средна? Да, мислам вака се вика тука, не сум сигурен. Како се вика? Па матурав? Знаеш, сите слават се матура? Да, средно. Што школа? Да, тоа е многу различно во Германија. Што во разлика од тука, знаеш, тука имаш средно, ама имаш, знаеш, за праве нешто и за. Да, тоа мислев. А таму нема? Таму имаш само за општо, како абитур се вика. Да, како тука гимназија. Гимназија и 12 години и толку. Па добро, поинтересно е, мислам, со сите тие што стануваш од основно, учиш и во средно доаѓа, така? Да. Па добро, пак истото друштво ти останува, не се променува, пак имаш со кој да се најдеш глупости како дете што си ги правило да ги правиш. Да. И да, бев во Литуанија, да. Таму сакав една година, ма бев само 6 месеци, тогаш имаше корона, знаеш. И ова многу како случајност. Јас сакав да бидам волонтер, знаеш, со Ерасмус ова. Да. Имаше две опции. Една школа тука во Скопје и во Литуанија. Добре. Ама тогаш не знаев за Македонија и за Скопје. Јас бев во некој кол со некоја жена тука од Скопје. И не се сеќам како се викаше, ништо се сеќавам. Ама за некој училиште тука. Јас бев многу кнап, знаеш, многу беше кнап. Јас да дојдам тука. Јас имав
мислете да одам тука, ама тогаш имаше некој, знаеш, со корона, дека ако одам тука во Македонија, треба, знаеш, 2 недели дома да бидам, и затоа не сакав тука да дојдам. Да, карантин, карантин. Затоа одев во Литванија. А во Литванија немаше? Да, немаше, затоа одев. Немаше во Литванија? Да. Па добро, да знаеме, друг пат ако не затворат идеме во Литванија, полесно ќе ни биде. Да. И кои држави освен Македонија вака ги имаш прошетано? Па повеќе во Македонија, Европа, да, Литванија, Полска, после бев Полска 6 месеци. За 6 месеци Литванија и 6. Литванија Значи ти остануваш по 3, по 6 месеци да видиш кај ти е поубаво за таму да се Не, тоа не беше планот, знаеш. Јас имав една година од кога завршив во гимназија, и после сакав да започнам на факултет во Хамбург. Значи имав една година да правам глупости. И сакав една година Литванија, ама бев 6 месеци таму и 6 месеци Полска. Да. И како се одлучи меѓу Литванија, Полска, си бил Македонија? Што ти остави најголем впечаток во Македонија, а што не ти оставило во другите две држави? Зашто секој држава си убава на свој начин. Чувството, не знам како се луѓе тука, многу различно од Литванија. Таму нема никој зборуваше со мене и не знам, целото чувство, малку ладни луѓе, германците се ладни, се знам. Да, ама ладни луѓе и не знам, многу ладно беше и температурата, минус 20 степени имавме и... Тука е топло. Да. Зависи кога како се, ама да. се... И знаеш што е разликата? Сега ме текна, кога бев во Хамбург исто, немаше планини таму. Многу сакам планини. Фрајбург имаме планини. И тука. Да. И многу сакам планини. планини. Те подсетува на Фрајбург, Да, со планините, затоа си го чувствуваш како дома. Да, не можам без планини. Знаеш, Хамбург, ова Литванија, Варшава, ништо има. Се е вака. А колку често вака идеш да пешачеш по планини? Во Македонија? Да. Па зависи како сакам, знаеш. Сакам се во некој клуб, знаеш да одам, како маунтениринг клуб, ова мислам има во Тетово нешто, не се сеќавам како се викаше, ќе кажам глупости. Ти поише местата ги знаеш од мене, искрено ти кажам ја, не ги знам. Да, сакам да одам сега на голем кораб. Мислам ова е највисока планина тука во Македонија. Кораб, да, сакам да одам таму. Бев 50 еднаш горе кај зерото и на антената и да. А тука на водно се пешачеш? Да. Пешки идеш до горе? Да. Од сега не сум многу професионален, знаеш, вака одам со моите патика. Не, затоа сега те терав да се качуваш тука по скали, да не фаќаш лифт до горе. Малце да имаш онака кондиција, да имаш да се навежбаш, да можеш да се пешачеш. Да. Те прашав зашто во Македонија, нели остана ти кажа дека ти било како дом. Да. Пак разлика, мислам, има некои сличности помеѓу ти кај што си живеел кога си бил дете и сега. Ми кажи исто за интересните работи што се случувале во детството, како си толку многу поврзан со фудбалот, ме интересира. Затоа што и од мал кажуваш си навивал за фудбал, сакаш фудбал, сега ги гледаш, играш леле, идеш да гледаш како играат фудбал, тука навиваш исто да не носиш дресот ФФМ. Како се створи таа љубов за фудбалот? Да, не знам како, знаеш, сите бевме вака дечина во Германија. Сите сакавте фудбал. Да, сите игравме заедно фудбал на патот, правевме глупости. Знаеш, шутиравме на коли. Па добро, да, интересно. Да. Надво игравме вака и тоа беше моето детство, знаеш, играв цел ден фудбал. Не бев толку добро, ама игравме. Ви има патено, има излезано таму од коли. Да. Знаеш, правевме глупости со, не знам како е на македонски, со mirror. Го шутиравме, знаеш, mirror? Огледало. Огледало, да. Значи шутиравте во огледало? Да. И некој татко, мојот пријател, знаеш, во ног дојде вака и го скрше? Не, да, like to fix it in the night. Го поправи. Да. Го поправи огледало. Значи вие го скршивте, он дошол да го поправи за да не ве фатат. Да. Тоа е интересна ситуација. Имаш ли уште некоја така интересна случка што ти се случила во детството? Што така нема да можеш да заборавиш цел живот што имаш да правиш? Или најголема глупост што си ја направил со другарите? Па не знам. Треба малку да замислам, не знам. Со фудбал правиме многу глупости. Имавме еден комши и тој работеше на полиција. Многу често шутиравме во градина. Да, во дворот, не во градина. Во дворот, да, во дворот и да, глупости правиме многу. Ама освен тоа не прави премногу. Ви ги дупнуваат топките со нож? Што со? Дали ви ги дупнале вака топките? Да. Зашто кај нас така има, ние како деца. Да, полиција, да, во двор, ќе те фатат, немој више да си играл и
со нож утопкај, Што толку збориш? после се плашиш како дете. Леле, многу лошо. Не, тоа нема. Имаше некои други игри, вака што ги игравте на улица, пример граница, жмурка. Не знам кај вас како се викаат тие. Да, имавме, да, знаеш, нешто со... Леле, ама знаеш, многу тешки зборови, знам само на германски. Кажи го на германски. Имавме Völkerball. Völkerball. Völkerball, да. Добро, Völkerball. Ова, знаеш, имаш топка и две тимови и вака и... Ако јас сега ќе фрлам топката на тебе и вака, знаеш, ако е топката на тебе, ти треба да бидеш на... Да. И ние го игравме, ама не ми текнува како се вика. Да, јас не знам. Нешто не знам како беше. Да. Ова правивме и други глупости сигурно. Да, ама добро, пак ние сме биле која генерација се? Колку години имаш се? 2001. Да, Иста генерација, исто. Значи ние сме таа генерација што има излезано телефоните, ама пак сме го поминале тоа кога сме можеле да излеземе надвор да се дружиме. Сега мислам дека тоа е малце по-незастапен. Да. Барем кај нас. За жал. Ама видам многу дечина тука надвор. Цело време. Кога се играат, кај мене, јас живам Мичурин, таму има наши игралиште, па цел ден има дечина тука. Па добро, сега дај потопува времето, може нивните им ги собираат телефоните за повеќе да излагаат надвор. Да. Инаку ако не им земеш телефон, ја имам помала сестра, мислам, имам се уште, ама кога беше помала, дека она е помала од мене, негде 13-14 години не можеше да извадиш од дома. Ке седне и на телефон. Надвор сонце, летно време, она бледа, нема фатено боја. Од што нема излезано надвор и моите треба да го зима телефонот за она да може да излезе надвор. Да фати боја, да се подружи. Не беше социализирано така. Да. И си имаш преселено во Македонија. Колку време веќе живееш тука? Кажат, сега ќе направиш 4 години? Да, ова е прв пат кога бев на одмор. И знаеш, официјално се 3 години. Официјално знаеш со виза и со МВР и со... Све веќе 3. Да. А за колку време го научи јазикот? Па за 2,5, мислам, нешто? Да. На почетокот научев, ама знаеш само здраво и фала и толку. Па добро, основните зборови тоа на почеток се учи. И тешко ти беше да го научиш јазикот или полесно? Да, не знам како јас научев, стварно. Бидејќи јас не сум човек за јазици. Јас имав италијански училиште, ништо не се сеќавам. Француски имав, ништо не се сеќавам. Француски латински имав, латински, знаеш? И ја имав латински. Да? Да. Ама многу малку зборови знам. Да, јас не знам, само не знам, не, пак кажам глупости, не знам. Сервус, не. Тоа е нешто. Ја ништо, ја знам она салуте, не, па не знам. Ја ги знам само ние што се пишуваат рецепти со уцио, раствор. Да. Не знам за може да напишеш рецепта да ја дадеш негде за да купат апчиња, инаку вака латински ја не знам толку. Што сакав да те прашам? Да, ја за јазикот ми рече дека не знаеш како го имаш научено. Да, не знам. Ја поуше научам се, знаеш. И правам грешки. Јас имам два пати неделна македонски час. Со професорка Викторија се вика, обичам да поздрав. Ева да поздравим. Да, и многу грешки правам. Уште до сега, знаеш. Сега. Па добро, ме сега мислам јако те слушам вака како збориш, ми изгледаш како да живееш тука веќе 10 години, многу добро го совладуваш јазикот. Да, некогаш знаеш ме фали зборови. Сега знаеш на ова играчи не. Зашто зборавме, знаеш, на ова Völkerball. Не се сеќавав како ти кажам сега точно со топката и фрлам и ките, знаеш. Мако ме, да. Многу ми е интересно, кажа дека имаш отиде до Куманово и дека знаеш нешто на кумановски. Па да, куде сте, Куманово? Како беше? Ајде кажи. Куде сте? Кудесте, извини, да, устави. Ете, јас Кудесте, ја да ти видам настави. Тоа е немачка. Каде сте? Каде сте? Кудесте? Да. На други кои места ги имаш посетено вака во Македонија? Па, скроз, мислам, не секаде, ама во многу места, например сега Струмица, таму не кудесте, ама Декси. Декси, Да, не се нормални сите. Да, Струмица бе, Штип, Кочани, Грива Паланка таму овој дел, Тетово, Гостива, Кичево, Охрид, Битола. Не си била таму? Не, негде имам, ама негде не. Ти сакам да кажам дека нели како турист што си дојден овде, што живееш, повеќе имаш желба да ги посетиш. Ние дека сме тука си седиме, немаме толкава желба да посетуваме места, ама пак убаво да се прошета, да се види. Во Охрид, убаво ти беше таму. Да. Сега бев Македонски Брод. Ти си била таму? Не. Мислам, нема никој беше таму, многу јако беше. Многу јако. Убаво си поминам биту. Да, има патот, знаеш, од Скопје до Македонски Брод со Деница се вика, мислам. И патот не цело време отворено. Значи треба да чекаш малку и да видиш, знаеш, кога е отворено, бидејќи многу е мал патот. Да. Ама каква природа, леле.
Човече. Тоа е интересно. И ја треба да почнам да читам по природа. Многу јако беше. Убаво, нема ѓубре ништо. Прекрасно. Значи ти си љубител по природата, по Да. Значи да има планини е најбитно. Да. кажи Многу ми живам там- вака. Знаеш, можам да бидам сам на планина вака во природа и така живам. Не ми треба ништо. Да. А вака дома кога седиш, имаш така некако поглед на планина, можеш да си отвориш. Наводно, да. Ке си отвориш прозор, си пиеш кафе и си Да, на балкон и вака, да. Седам. Кафе те слушам дека цело време пиеш кафе, така да ви се. Да, сега етро да пијам. Кој ти е омилено вака пијалок за пиење? А па еспресо мислам. Еспресо? Да, на тебе? Ја не пијам кафе. Нешто збориш? Сок сам. Да, па добро. Јас сум сосема друг човек. Браво. Во Битола како помина во Битола кога беше? Многу често сум бил таму. И треба да кажам, битолчаните се најаки со мене, знаеш. Сите најаките работи направи во Битола, не знам, со некој авион летав таму. Фала ти, јас сум по едно потекло од Битола. Да? Што збориш? Од дедоме, да. Да? Тоа кога ќе ме пофали некој вака најаките, јас си кјутам на крај да си кажам поред да видам како мислење имаш со битолчаните. Браво, Да. не уживам таму, многу уживам таму. И малку и друго тука, и да не, најаките работи правив таму и бев, знаеш, со некоја кола горе на Пелистер, на антена, знаеш, со овој директорот од Пелистер, од Национален парк, и многу јаки работи правив таму, не знам, на кулата бев горе, на сад кулата. Се качи го догоре. Да, многу јако беше. И не знам, битолчаните се многу јаки, не знам. И знаеш, со многу Интересни емоции. луѓе, да. Многу емоции, на ракометот, Па исто тука, Скопје. Македонци воопшто. А за фудбал, кажа дека си многу поврзан со фудбалот. Да. Во Македонија имаш лијано фудбал, така? Да. Навиваш за Македонија, или? А за Македонија, да, бев во Уелс. Не знам, ако ти знаеш како игравме таму, Македонија, како репрезентација, 7-1 изгубивме. Знаеш како Германија, Бразил? Германија со Бразил. Да, 7-1 беше на светското пред 10 години. И јас бев, знаеш, за Македонија, таму во Уелс. Тоа беше лани, мислам, октомври нешто. Нема гаде, јас бев таму. Да, не предам толку многу спорт, ама Да. еве И ние изгубивме Македонија 7-1. И беше Знаеш каква некој траума се имам? нервира? Каква траума? И знаеш, секој гол тие деца од Уелс правеше некои глупости со мене, знаеш, вака, некој... И ти ке се изнервираш, ќе му вратиш. Да. Знаеш што Знаеш ми како текна? Мислам дека имаат играно Македонија со Германија фудбал. Леле, кога беше 2020 или 2000? Изгубивме Германија. Да, Да, изгубивте. Тогаш кога гледаше како ти беше, викаш кои се овие Македонија? Да, мислев, како може да изгубиме, знаеш, против Од ова држава, не знам која држава е. Како може да изгуби срам? Јас бев многу лут. А ја бев па срекна, викам, леле, викам прв пат од Германија сме викам нема шанси, ја гледам, викам нема шанси да победиме. Да, На многу крај лоши па бевме победиме. тогаш, ама да, не знам како. Ништо Знаеш, тогаш среќата била на наша страна. Да. А сега кога играат Македонија и Германија, со кој ќе навиваш? Мислам за Македонија. Ама знаеш што дека знам повеќе луѓе тука и знаеш секогаш се радувам за по мали тимови ако ќе Да. победуваат. Не сум тој човек кој сака на пример Реал или Барса кој секогаш победат. Јас сум за Барса. Да, браво. Знаеш мојот тим Фрајбург немаме титула. Никогаш победивме ништо. Не, Не лажам, немаме титули воопшто. И јас сум така израсната од дома што на пример дедо ми навело цел живот за Барселона Да. и во мојот живот имам слушнато само за Барселона. Бро. И затоа сум Ништо, да, може знам не, нешто немам со ништо фудбал, против, да. знам дека сите во Македонија Барса и Реал. Меси или Роналдо. Да, нормално. А тебе да. кој ти е омилен фудбалер? Па не го знаеш, Нилс Петерсен. Германец е. Германец? Да, за Фрајбург играше. Најаке. Сега, знаеш, имам интересна рубрика тука направена, чим сме веќе кај фудбалот. Јас ќе ти кажам имиња на фудбалски клубови. А Да. ти според твое мислење ќе ме ги рангираш од 1 до 10. Добро. Ама според тебе. Добро, ако ќе ги сакам или не. Да, дали ги сакаш или не. Не дали се Добро. добри, туку дали ги сакаш Добро, ти. добро. Ајде. И прв ми се падна. Вардар. Варда? Па добро, ги сакам. 9. Колку? 9? Да. Добре. Да не. Добре, 9. Ајде наредно. Не се сите од Македонија, А, да добро, знаеш. добро. Сите се од различни. Вардар ми текна прв зашто само тој го знам. Да. Фрајбург 10. 10. Да, треба да биде. Добро, Фрајбург повеќе од И јако леле. Вардар. Да видиме кој ќе Нормално, победи. Фрајбург ќе победи. Па не знам, ќе видиме. Арсенал. Па нема мислење, не знам 5. 5. Не ги сакам, не ги мразам. Меѓу. Да. Ме интересира на кој ќе му дадеш кец. Има некој? Манчестер? Манчестер Сити или има две? Манчестер Сити. Него Па тоа. Ај, за едниот и за другиот. Да, Манчестер Юнайтед сака повеќе, не знам 6 нешто. А Манчестер Сити? Па 3.
3. Да, не ги сакам. Тоа е баш. помало од Арсенал. До сега Манчестер Сити беше, има најмалку. Да. Барселона. Паси што ќе кажеш? Добро, не знам, 7 можеби. 7, добро. Да. Јас бев таму еднаш во стадионот пред 10 години. Јас бев, Да? ама не сум била на овој сега, на Камп Nou, туку кога се реновираше Камп Nou, Во таму горе на планина, нели? во другиот, леле, ноза да те здобила до горе додека ги искачиш тие скали. Тоа беше терет, сега морам на ново. Да, закамно. И за крај, Реал. Реал? Па исто, не, помалку од Барса, 6. Да. Дај си 5. 6, дај си 5. Да. Така треба. Гледаш, ја па цело време кога ми спомнат Барселона, одма Барселона со Реал, така ги гледаме, морам да се карам. Така, како правиш? Да. Исто. Фин, кажи ми, која е твојата порака за сите тие што си имат иселено од Македонија да живеат негде во странство? Знаеш, има многу такви луѓе кои ти кажат, не оди во странство, не си баш македонец ако одиш во странство, знаеш, треба да бидеш патриот и треба да останеш тука цело време и ти си, знаеш, лош човек ако одиш негде. Ама јас мислам зависи од човек, знаеш, кај си најсреќен. Ако, например, мислам има многу македонци кои си посреќни во Германија и добро, знаеш, сите живееме само еден живот и знаеш, живе кај сакаш и кај си најсреќен и мислам нема да имаш место кај се, знаеш, точно одлично како треба да биде. Имаш секаде, знаеш, лоши работи, добри работи. Знаеш, нема да има, знаеш, место каде се 10 од 10. Нема. Точно. Да. Секој човек некој друго место му се свиѓа. Евен тебе ти се опадна во Македонија, мене можеби Барселона, па некош ќе се преселам таму. Да, па можеби, знаеш. И да, јас мислам, знаеш, сите да прават како што сакат и не сум човек кој ќе ти судат. Судат? Дали тоа зборот кој џадж? Нема да ти судам ако сакаш да живееш таму вам. Па знаеш, сите да прават како што сакат и па така. Да, убаво се го каже. А дали има некоја разлика вака како бидејќи сега си повозрасен, не си веќе дете, кога ќе излезеш надвор да сакаш да отидеш на журки, по кафиња, друштво, дали е поубаво во Македонија? Или дали, например, тие журки, кафиња, дружење ти е поубаво во Германија? Мислам 100% тука. 100%. Не излегував премногу во Хамбург кога живеев таму, ама не. Јас бев сега, знаеш, Хамбург, и бевме над во 10:30 вече, значи не доцна, ама знаеш 10:30 нешто, нормално време, нормално време. И бевме на железничка и знаеш имаше полиција, некој како контрола од полиција за ножови. Добро. Да, и сите, знаеш како не знам, 1000 луѓе и чекав таму пола сат само за полиција да види. За да те провери. Да, и многу чудни луѓе и не чувствуваш баш сигурно таму во Хамбург е најлошо. И да, не знам, нема такви работи тука во Македонија. Мислам, не се чувствував, знаеш како несигурно тука. Да. Да, секогаш имаш добро чувство, можеш да одиш и не знам, 1 сабајле, 2 сабајле, можеш да одиш тука деба мало, нема да чувствуваш. До 5 сабајле, да продолжиш наредниот. Да, кога дојдов бев повеќе пати таму кај Цети Пак. Мислам Хавана се викаше тогаш, не знам ако има веќе. И таму и секогаш беше добро, живав. Знаеш? Да, сега пола ги нема, ги сруши, ама добро. Да. Пак некои други ќе се отворат и така. Да. И знаеш, многу сакам да читам тука деба мало, например. Во лето. Музика слушаш? Па се, не знам. Ако германски реп. Добро. Често. И македонска народни песни сакам. А македонски модерни српски слушаш? Не премногу. Кога дојдов слушав малку, ама не ми е. Знаеш, кога дојдов и не ги разбирав текстот, јако беше, ама сега дека разбирам повеќе што се пеат, не баш така. А што македонски само народна музика? Да, најмногу. И малку и по новата музика. Сега слушав многу често од Два Бона, неколку песни. Hier, како се викаше, Антонија Георгиевска? Антонија Гиговска. Да. Антонија, да. Хена? Да. И Хена. И мислам, жена нешто се викаше? Да. Па да, ова ми е убаво, да. Англиска слушаш? Малку, ама не премногу. А вака дека нели по дискотеки ве пуштаат други музики, например српско, македонско. И ти кога ќе отидеш таму слушаш германски рап. Не, па таму слушам што има, знаеш, ама да, не ми е. Таму идеше поради друштвото, не поради музиката. Да, не ми е гајле музика. Пак се поминуваш убаво. Да. Да, а кој ти е најомилена вака, еве, стара македонска песна да кажеш? Сега слушам многу често Уганда го гури. Како? Уганда го гури? Уганда го гури, не. Чекај, не слушаш. Да пеам ако знаеш. Уганда го гури. Не. Жива да си Македонијо. Леле, жива. Ова е срам за мене. Многу јака песна.
Ја неколку знам оние по свадби што идат. Таа треба да научам. Гледаш таа песна, Леле жива срамота за мене ова кој ќе ме гледа, значи не знам. Не баш не знам, ама македонска песна. Ништо ќе ја научам. Фин, кажи ми, што моментално работиш и со што се занимаваш? Работам онлайн за американската компанија и работиме со инфлуенсери од Америка и работам најмногу онлайн. Со инфлуенсери онлайн? Да. Сега работиме повеќе со помали бизнеси од Америка и правиме, знаеш како за social media маркетинг, како маркетинг за тие помали места и правиме вебсайт сега, значи веб страници онлайн. И па знаеш, новата генерација сега се со, не знам ако знаеш Cloud, ако знаеш Cloud? Облац. Ова е за како ChatGPT, не облац, ама ова е некој нов тул. Да. Ова е како ChatGPT, ама на, знаеш, ChatGPT ама појака верзија. Тоа ме интересира, тоа може да го потребувам. Ова се вика Cloud, ама со Мене ChatGPT некош ми багира. Ќе го прашам нешто и се скучува, што го прашувам се и сешто. Cloud се вика, со ова можеш да правиш како апликации и веб страници и многу јако е. Значи можеш да ги правиш оние филмови на TikTok што ти излагаат со овошијата. Ги знаат имаш ти излагано така? Да, знам. Можеш преку тоа Cloud да правиш. Да, може се да правиш. Добро, ќе ме научиш, тоа е интересно. Значи пак сепак работиш на компјутер и тоа ти е пак работа, онлайн работа и подобро е што можеш да работиш од каде сакаш, од Охрид, од Битола, од Планина, од многу јако. Знаеш ли некој имаш тука мрежа секаде? Да. Ова многу јако, Германија не е вака. Како не? Ама па има многу лоша мрежа тука во Германија. Ајме се ќе кажеш тука. Да. Па тука има најдобра. Тука има најдобра. Да, не знаеш? Македонија не сум знаела. Многу јако, сега знаеш, многу јако. И кога возиш на граница од тука до Грција, ќе стигнеш Грција и немаш мрежа. До Солун немаш мрежа. Па добро, да, тоа треба картички да смениш или интернет. Да, ама и со картичка немаш. Грците немаат многу добра мрежа. Јас бев еднаш на одмор во леле како се викаше, нема гале во некој село таму во Грција. Да, не знам како се викаше, нема гале. Имаше многу туристи таму и немаше мрежа. Јас сакав да бидам таму 4 дена и да работам, не можев да работам. Нема мрежа и Wi-Fi не работеше. И што им кажеш на земја ново одмор сум, остајте ме, нема да работам. Да, сакав, за помали работа. Ама гледаш, мрежата те спасила за да не работиш, маца може да се одмориш и така се го Грчка да се прошеташ. Да, ама тука секаде имаш на 50 горе, ти си, добра антена имаш таму, ама нема как, ти си на планина негде секаде имаш мрежа. Да. Фин, кажи ми како се запознавте со твојата девојка? На патот бевме. Каде бевте на пат? Да, кај јас бев тука и шетавме мако. И таму имаш уште една девојка. И знаеш, зборувавме, јас бев со уште еден пријател. И на англиски прашувавме, знаеш, кај се најдобри места, кај може да одиме. И таа кажа дека, па не знам, имам уште една пријателка, девојка, и може заедно да одиме. И знаеш, некако мажи мислевме, па, знаеш, джекпот. Да. Никога се случува вака, дека нека девојка ќе ти каже, ајде заедно, знаеш. И ние мислевме, джекпот и вака одевме и да вака се запознавме и повеќе време и па така. И за колку време сте заедно? Сега 2,5 години нешто. Браво. И например сега ако би сакал, не сега, пак млад си 20, колку 24 години, 25 не знам колку имаш. 24. 24, да. 24. Да. Ако би правил свадба. Да. Кај би правил свадбата, во Германија или во Македонија? Каква прашање, да тука. Тука, ќе ги викнеш сите твои да дојдат тука? Јас бев еднаш во мојот живот на германската свадба ништо. Леле, многу досадно. А на македонска свадба беше? Да. Мислам 3-4 пати, многу јако. 3-4 пати си бил? Да. И ти се свиѓа повеќе? Да, многу јако. Значи ќе ги викнеш сите, и сакам пак да одам на свадба, ма сега нема никој, знаеш, кај девојка ми кај нема никој ќе се жени сега. Вие правите свадби, значи ајде фин треба на свадба. Да, сакам поканата ако некој има. Јас не знам, сега нема никој, треба да чекаме. Јас сум знаеш како следниот во ред, ама треба малку повеќе да чекаме, ама И па ако не мора да чекаш, можеш ти да направиш свадба. Да, тоа сакам да кажам, ама малку, па не знам. Кога сум спремен. Па ако девојка ти е спремна и да не си спремен, што? Го знаеш она што викаат нашите во тавче, кога ќе рипнеш, толку. Да, па знаеш што да рипнеш во тавче, да само можеш и толку што. После тоа исто си. Да. Значи пак тука би правил свадба со сите адати. Ама знаеш македонки девојки мако се тешки, знаеш? Со овај пропозу, знаеш што е? Како со верење? Верење се вика? Да. Да, треба некое многу јако место.
Не може, па знаеш, мислам ти си ако сега ќе правиш ова на пример тука негде во Македонија, па не сакам во Македонија, не сакам таму, не сакам таму. Треба нешто. Затоа што се од Македонија сакаат тек да ги однесеш. Да, знам, да. Треба сакам во пари пред. Па јас го терам мојот да ме носи негде тука му вика. Да, знам или на Малдиви нешто, знаеш? Ако правиш на некој чудно место сите ќе зборуваат на тебе, знаеш, на Facebook. Ништо, работи, собери пари, девојката на Малдиви верија и после тука за свадба уште и толку отиде. Да, мене како маш чудно ми е мако, ама добро, ако. Добро, ние тука девојката од Македонија маца сме така, знаеш, со повише фантазии во главата, треба вие машките да удоволувате на женско. Пробаме, сите пробаме. Еднаш кога се случува веридбата, после тоа нема. Да, па знам, Ако ја утнеш, може не ќе ти кажат. Се забркавам, не може да ти каже не. Ако те сака да ја вериш и во Охрид, ќе ти каже да. Да. Да си знаеш. А како, бидејќи нели кажа ти дека сега работиш онлайн за американска фирма, беше така? Да. Например, кога ќе можеш да ги споредиш платите за американска фирма и платите тука во Македонија, не знам дали си работел во Македонија. Не, ама знам како е, и од девојка ми знам, и од сите пријатели знам како е платата тука. Што можеш да кажеш ева за платата во Македонија? Како плат. Да. Примали се, нормално. Знаеш, ако, например, ако работиш како генерал во кафич, не знам, 20 евра секој ден, нели? Нешто вака. Може и помалку. И помалку може би, да. И страшна работа. И најстрашна работа е дека имаш, ако сакаш знаеш да работиш, имаш најдобра работа во Скопје и најмногу можности и ова ми е најлошо, знаеш, бидејќи има многу помали места, таму немаш народ. Немаш, нашата генерација нема. Например, сега бев на Кратово, таму, ваму, на тие помали места. Имаш само постарата генерација и сите, знаеш, кои работат по долго време гамани, ќе се вратат. И вака, знаеш, имат куќа и... Ама немаш нашата генерација. Да, има и околни села што се, например, меѓу Битола, да кажеме, меѓу останативе градови, помали села, што се порано живееле, повеќе жители, да кажем, повеќе куќи биле населени. Сега дали една или две куќи останале што живеат внатре. Да. И, знаеш, тешко е за нашата генерација, ако ти си млад и сакаш да направиш нешто, например, не знам, прилеп, ако сакаш нешто да правиш, за Битола треба да одиш. Ако сакаш нешто појако, не знам ако има кино например, прилеп, мислам нема. Ако сакаш одиш во кино, треба со воз да одиш. И знаеш македонскиот воз, па не знам, 3 сати од Прилеп до Битола. Па полесно дома ќе си пуштам филм на крај. Да. И мислам ова е важно дека имаме повеќе можности за нашата генерација, помлади луѓе, и повеќе можности за работа и да. Ама знам дека знаеш, јас имам среќа да работам онлайн и дека имам знаеш како привилег, дали тоа зборот на македонски? Привилеж ти е како привилегија. Да, и на германски исто привилег. Знам дека, знаеш, јас сум многу благодарен и среќен дека можам да живеам вака и да работам од секаде. И да, многу сум благодарен за ова. Да. Па добро, сепак е по други времиња се. Денеска, например, можат и останати што сакаат работа да се најдат нешто онлайн или пак да работат нели со странски компании. Ако не се задоволни од македонските плати, можат например онлаин да работат да не идат негде. Мислам дека е страшно дека може да имаш само поголема плата ако работиш на некој странство, знаеш? Како е добро за нашата економија. Како е добро за економија. Како е добро за нашата економија ако сите работат за фирмите од странство, знаеш? Лоше. Јас сум лош пример сега, ама да. Не си лош пример, нема врска што си работиш. Да. Ако имав можност. Секој си го работи тоа што се го сака, ама гледаш и да работиш за странска фирма, пак си живееш ти во Македонија. Па да. Тоа сакам да кажам, пак си тука, нема врска за кого работиш, како работиш. Тоа ти е сепак сите работиме за пари, сите работиме за придонес. Нема врска тоа кој каде и што работи, сакам да кажам. Друго ми беше мавет. Бидејќи живееш во Скопје, сакам да те прашам како си задоволен од гужвата во Скопје секој ден во 4 сат поручек. Кога ќе сакаш например да искочиш негде, луѓето се враќаат од работа, идат на работа, са бајле исто. Знаеш, јас живам се Мичурин и се правам пеш. Ако одам во продавница, таму само пеш, идам во градот, во центарот, само пеш и вака добре, ама со коли леле, страшна работа. А имаш пробано да возиш кола тука во? Да, тука научив да возам. Тука научив да возиш, а каде имаш полагано положено? Да, тука. Тука кај нас? Да, и знаеш, ова беше како причина зашто научив македонски на почетокот. Бидејќи има тие овој испит, теоретски да само на македонски имаш. И на албански мислам, ама не на англиски. И пак мораше да научиш македонски за да го и од која положи?
Прв пат во теоретскиот дел, прв пат полигон и третиот пат градски. Градска. Да. Добро, подобар си од мене. Па. Ја од 5 градска Да. повеќе. Ама македонска работа, мако знаеш. Треба Да. повеќе пати да правиш. Да. Сите знаеме зошто, нема да кажам се јавно, ама сите знаеме Сите зошто. знаеме зошто. Да, сите знаеме зошто. Ама добро, битно сме положиле. Да. Ама подобро е тоа како што си правиш ти да и отидеш да се прошеташ пешки. Ама добро, ти си момичурин, пак поблиску ти е. Да. А да имаш избор да отидеш во 4 сат со кола негде? Да, многу пати секогаш маку. Ама Та, пробам се да нервираш? Да. Свириш? Да, свирам нема на германски кажам, знаеш. Лоши зборови. Ти ко мене не можеш да го погодиш, ја не свирам ич. Не? Не. Па не, ништо не помогна, Јас се знаеш, ќе бидеш нервирам. понервиран. Се нервирам, ќе отворам прозор, ќе се испокарам. Па Некојаш да. ако треба ќе затворам кола, ќе искочам од кола, ама се расправам. Да, па добро вака. Овој свире, ништо не помогна вака, знаеш. Да, џаба ќе Нема- свириш кој нема да те слушне. Друго кој ќе се расправаш вака. Да. Кој ќе се караш малце вербално, што се вика. Фин, нешто интересно вака во животот ти си има случајно во последниве неколку дена? Треба да замислам, не знам, не баш, мислам. Кога беше отиде на надпревар, нели за нешто си имаш изнервирано, не ми текнува зашто? Не знам, имаше, тоа е, многу луѓе ме кажаат за ова, јас не знам, објавив некој видео, Видео, да. Да, некој човек. Не знам што коментираше нешто како, знаеш, што објавиш тука, па оди ти на работа нешто, знаеш. Како што се сликаш, ама прави нешто, знаеш, сериозно. Ама знаеш, овој човек после не знам 3 минути пишуваше на мојот Facebook, ама што правиш ти, оди ти на работа, знаеш. Зоран се викаше. Поздрав Зоран. Поздрав Нема да Зоран. заборавам ова. На мене пишува зошто не си на работа. Ама човече, ти си на Facebook. И после Човекот не знал дека работиш онлайн. Да, ама ме кажа, Зоран, да знаеш, човекот си работи, оди на значи. работа. Ама оди Зоран, оди ти на работа, ако сакаш. Да. Свакаш? Иде Зоран на Што работа правиш и на детето Facebook? си работи, значи. Да, Значи има многу луѓе така по Facebook што се караат. Да, има многу фини луѓе. Ама знаеш, ова е малку лошо со, знаеш, ние како луѓе секогаш ќе те текна, знаеш, лошите зборови. Да. Има, знаеш, ќе имаш 100 добри Добри. коментари и еден лоши, знаеш, ќе се секогаш Да. лоши. А на пример ти имаат оставено така да прочиташ еве на пример било каков хейт коментар. И Да, па после има. тоа да бидеш изнервиран цел ден за тој хейт коментар. Да, и лошо. А ги бришаш? Да, не бришам, ама ќе се сеќавам, знаеш, седе. Ја ги бришам. Да. Ама па ме добро, можеш нервираат. и вака, А на да. Facebook повеќе можеш да најдеш отколку на Инстаграм. Да, можеби да, во прав си, да. Сега Фејсбукот го користат нели малку по-стари, не наша генерација. Да. Не знам зашто тие па повеќе хейт некако дал. Не знам, ама има тие, не знам. Само има. И не знам, Чудна не знам работа. ако нешто мене ме нервира, ама нема да имам енергија да пишам нешто. Да. Ако на пример, не знам, ти ќе правиш нешто што јас нема да имам енергија се да. Само вака ќе скролнам и готово. Да, Немаш готово. да ме гледаш ако не ти се свиѓам. Да, нема Тоа е. логика. Нема логика. Фин, каде наредно планираш да патуваш? Да сега сакам Свети Никола и Велес да одам. Мислам спортски игри има сега. Мисле да те прашам за надвор од Македонија. Добро, прво кажи за Па Македонија. само во Македонија, да. Не, прво кажи за Македонија, после ќе те прашам за надвор дали планираш некаде. Зашто сега Да. нели лето доаѓа, одмор да не планираш некаде надвор. Да. Сега ќе бидам во Чехија, во Праг, со повеќе пријатели од мене. Ќе се сретнеме таму, само за викендот. Ама, знаеш, не се радувам баш за Праг, ама, знаеш, за пријатели, малку да бидеме Да. пак заедно сите. Ама, освен тоа, не сакам. Ама, знаеш како се македонски девојки, сакаат над во Грција, нешто Да. на море. Јас кажам, не Охрид, не може, не сакам море. Охрид била Охрид не е море, Охрид море, буквално е море, ама да. Ама вие може да си направите некоја комбинација, да си отидете на пример 2 дена во Охрид, после од Охрид да се продолжите Грчка. Да, направивме ова лани. Знаеш, прво Грција и после Битола. Прво Грција по Битола, само Да, можете да. Охрид, па Грција или Грција Охрид. Да, Да да, дофатите боја, да се сунчата. Да, И да, во Охрид знам. има интересни журки. Да, има, Песни, има. Тебе за тоа ти се И иде. за пливање тоа. За пливање, Не сум баш за тоа, јас сум сакам да лежам во сонце вака и и да фатиш боја. А Не повеќе сакаш да се бањаш, на пример кога идеш вака на одмор, на плажа. Повеќе си човек тип што идеш да се бања, да се не знам, да прави Да. глупости во вода, да плива или да лежи на лежалка и да не учи. да лежам. И со еспресо вака да лежам и Ја не ги разбирам, не ве разбирам вас. Тие така. Девојка ми исто типови вака на како луѓе, тебе, сака да затоа плива што цело. ако сакаш да лежиш на лежалка, можеш дома на тераса да си ставиш лежалка и да лежиш. Да, Што да, мораш да. тогаш на плажа? Па лежам таму, гледам што има, знаеш, јас слушам морето. Девојка ми во вода плива, прави глупости, јас вака. Ти само се гледаш.
Интересно ти е. Ако идем, има и во тоа е нешто интересно, гледаш. Дали некојаш на памет има дојдено, например, да се исселиш од Македонија? И да си земеш женската и да отиде на некој друго место? Или не? Не, мислам не баш. Ако дојде некое друго место, така да, например, друга држава, земја, што ќе запознаеш, што ќе има исто планини, ќе се размислиш, Маца? Знаеш, јас бев, например, во Грузија на одмор пред 2 години. Грузија малку како Македонија, знаеш, има многу планини, и имаш море, и па не знам, не беше баш како тука, чувството. Да, и убава држава, ама не беше како, знаеш, како чувство е. Буквално е чувство. И немам аргументи. Ако секој ми кажеш, можеш Грузија да одиш, исто е, да, може би дека исто, и јазикот може би дека има, знаеш, лични работи, ама не. Сакав да те прашам уште едно многу интересно прашање. Ми кажа дека првиот пат кога имаш дојдено во Македонија си дошол со 3 другари. Вториот пат само со со 2 бевме. Вториот пат со 1. Исто со 2. Исто со 2. Третиот пат дојде со 1, така? Да. И сега си тука, а другарите, имаш некој другарите што ти е тука во Македонија или немаш? Сега имам уште еден друг, Валентин се вика, исто германец, како германец, ама со родители од Русија. Значи како полурусец, полугерманец нешто. И да, живееме не заедно, ама јас сум во една зграда и знаеш, тој позади. Значи, комшии сме. Комшии, да. Да. Ми па секој ден сме. А тој ти е стар пријател, значи од порано што се знаете од време. Од Хамбург се знаме тогаш. И да, па секој ден одиме надвор на прошетка или во теретана или на фудбал понекогаш, да. Што си имаш, мислам, пријател со тебе што дошол тука и што сте одлучиле заедно да останете. Да, многу јако е. Знаеш, имам некој со колку можам да зборам на германски. На германски, да него заборавиш јазикот. Да. Ама смешно е понекогаш. Знаеш, шетаме во Скопје, кажам и глупости на германски, некои луѓе разбират германски, знаеш, и има некои смешни ситуации понекогаш. Ај кажи ми некој збор на германски да пробам да го изговорам. Па не знам, хало знаеш. Хало. Сите македонци вака. Некој интересен збор што нема да знам кој е тој збор, а луѓето да погодат во коментар што значи тоа. Може? Добро, еден збор кажи. Да, чекај. Или една реченица. Ја ќе ја кажам, а луѓето во коментар да погодат што е тоа. Добро, чекај. Bitola ist die beste Stadt Mazedoniens. Bitola is the bestest Stadt? Bestest, гледаш, bestest Stadt? Macedoniens. Епа добро. Некој ќе пиши во коментар. Чекај, сега да пробам ја да погодам, може? Да. Битолчаните, луѓето што се од Битол. Да, знам, да. Не, точно. Is the bestest е нешто као најдобри? Да. Штат се луѓе? Не, штат е град. Битола е најдобриот град во Македонија. Тоа кажав, да. Гледаш на некој што не знае. Да, знаеш, германски не претежок. Има, знаеш, зборови кои се исти. И на македонски. Да, ама еве гледаш без од англиски. Да, без англиски има многу слични зборови и на македонски тепих, например тепих. Каде тепих? Ова тепих, знаеш. Добро. Да, тепих. На германски тепих. Исто и во германски тепих. Да, тепих исто спо. Или па не знам, рикверц има исто. Јагна, што има друго? Има премногу. И знаеш, многу често смеам бидејќи знаеш има зборови, германски исто. Да. А има некој збор што е ист на германски и македонски, а на пример има различно значење. Постои таков збор? Што го имаш? Не знам. Мислам не знам. Мислам не има. Може би дека има. Ама не знам. Не знам, а вака некој збор што е ист на германски, освен тепих, јакна, некој збор онака повеќе што се користи. Чекај, треба малку да замислам. Да размислам. Да размислам. Ај, може ќе ти текне. Да, ќе текне, да. Ми каже дека, имаш кажано дека Македонија ја знаеш по Горан Пандев. Да. Како баш по Горан Пандев од Ама знаеш, ова беше прв пат кога победивте. Значи од тогаш. Да. Горан Пандев правеше гол тогаш против Германија. И поради тоа го памтиш Горан Пандев. Да. И сега го сакаш Горан Пандев или не? Да. Топе, многу фин човек. Да, јас бев кај тебе. Фина, ама не требаше да дадеш го. Не, многу го сакам Горан, да, топ човек. И јас бев кај Горан во хотелот во Струмица. Не знам ако знаеш има хотелот таму. И буквално се вика хотел Горан Пандев. Значи го имаш посетен во хотелот. Да. И пиевме кафе и знаеш многу топ човек, знаеш. Како ние, знаеш, не како има некои фудбалери кои се знаеш кои се мислат дека се подобри од сите и знаеш малку вака со главата, знаеш. Ама Горан топ како најнормален човек и без
Не како ароган. Да. Да, многу фин, многу топ. И со мене зборуваше, знаеш, литературски, македонски, не струмички. Литературно зборува, така? Да. Тоа беше јако, да. А струмечаните ги разбираш кога те зборат? Не. Многу не тешко. Не ги разбирам. И ја едва ги разбирам, ама добро е, пак се разбираме, мислам. Да. Ова е како приказна. Јас бев кај Горан во хотелот, прв пат пред, не знам, 2 години, 1 година нешто, не се секам. И бевме во кафана, со некој вработеник од хотел Горан Пандев. И тој зборуваше целиот вечер на струмички. И ништо не го разбирав. И тогаш, знаеш, започнав со учење македонски. И јас мислев, како ви... Мислев дека заборавив се, знаеш? Мислев заборавив се, само, знаеш, тие муабети, знаеш, на почетокот, знаеш, од кај си, колку години имаш. Ништо не разбирав, ова не разбирав. Ти се мислиш, дека сум заборавил што ме... Да, мислев што ми со мене не знам македонски веќе. Добро, ама гледаш на крај се знал, тоа ти било така. Да, ди што кажа нека глупости, знаеш, како моме, ама како, знаеш, мала девојка имаше. Моме, да. И ти си битола се вика чупе, мислам? Да. Да, не знам, за мета глава малку е премногу. А знаеш што се чушки? Не. Чушки, прв пат. Пиперки. Пиперки? Да, пиперки, во чушки. битола? Да. Да, браво. Чушки. Знам од битолски, не, како се викаше, не прозор, ама джам, мислам, джам. Джам? Да, исто е. Да? Прозор джам, ама... Да, джам, да. Зависи кој како си го кажува. Јас си го кажувам Прозор. некојаш прозор, некојаш джам, како ќе ми дојде. Да. Нека нас има, например, така многу зборови кои што може да ги користиме за едно, например, еден предмет, да можеш повеќе зборови да му даде. Да, например, мачка, кога ќе кажеш. Мачка, Што те асоцира тебе на мачка? Па знаеш, кет. Кет, мачка. Да. А исто, например, со нож да земеш да сакаш да намачкаш нешто, што правам? Мачкам. Што збориш, не знаеш. Например, да земеш и сакаш, например, намаз да си ставиш. Ерокрем, мајонез. Да. И ти ме гледаш дека јас, например, ставам сега мајонез. Или нешто. Што правиш? Еве, мачкам, ме разбираш? Или ете мачка, ерокрем. А мачка, ја и мачка. Да, мачка. И дека мачкаш ерокрем. Ама истиот збор мачка. Има така многу интересни зборчиња што можеш да ги употребуваш за две различни, а ист збор. Каков јазик бе? Ќе го научиш. Да, интересен, а до сега сакам да ти кажам искрено дека реално знаеш многу. Да не те задржам многу, да не продолжуваме бидејќи сме при крај. Сакам уште едно кратко прашање да ти поставам. Ме кажа дека како мал имаш играно фудбал, си правил глупости со другарите во Германија, по коли вамото. Сега дали играш фудбал, дали тренираш нешто? Да, играв. Па јас сум најмногу само во теретана и вежбам вака. И јас играв фудбал само малку, ама не знам ако знаеш, ама не можеш да играш тука фудбал како странец ако не играш во првата лига. Значи втората лига, третата, четврта лига, не можеш да играш како странец. Не. И не можеш со престој. Само знаеш треба да имаш македонски пасош. А ти имаш тренирано фудбал во Германија? Да, јас бев како во клуб, да. И тешко ти е малце затоа што, например, еве сега си отидене од Германија и не можеш да продолжиш со тоа што си го правил. Да, не, добро е. Само знаеш што јас не сакам како играме фудбал тука, знаеш, ти си во четврта лига, тука во Македонија на пример, да. И ти играш во некој село, знаеш, буквално на некој не баш теран, ама на некој, да. И знаеш, како луѓе играат како ова, како финалето на Лига шампиони и како сакат да се тепат и знаеш, па не сум за тие глупости. Затоа не сакам тука фудбал, премногу. Знаеш, бидејќи овој па сакам македонскиот менталитет, ама ова во фудбал, знаеш, ти си во четврта лига само игра и толку. Да. Ако си прва, тогаш испод тебе. Да, тогаш може прави што сакаш првата лига, можеби втората, ама знаеш, ова е најлошата лига што има. Да. И ти се тепаш и глупости правиш и не знам, има играчи кои сакат пари. Тоа не сакам, дека сите играчи сакат пари во четврта лига, во Германија плакаш да играш. Ако ти си во четврта лига Германија, знаеш како најдолната лига, Креислига, треба да плакаш само да играш. И тука не знам, сите сакат пари и добро, сите сакаме пари. Тука сите мислат дека се фудбалери. Да. Ма четврта лига ти тепаш со судија. Не сакам. Добро, тоа треба уште малце да се развие малце менталитетот повеќе во Македонија. Да, уште 3 години јас ќе се тепам, не. Да, не ти кога добиеш пасошот, поможе ќе те видиме тебе, да. Да, можеби. Во некоја лига да играш фудбал. Фала ти Фин уште еднаш што беше мој гостин. Денеска направивме преинтересен разговор, можам да кажам. Најопуштен, не гледавте мислам до самиот крај затоа што знаете дека интересен опуштен разговор. И фала ти. Да, фала за поканата. Да. И па да, интересно. Ќе се видиме ние нареден пат, секако ќе ни биде гостин Фин
некој нареден ден, не мора да биде во студио, може негде ќе го снимаме на терен како игра фудбал. Да, кога имам свадба, знаеш? Или свадба која ќе има, да, ќе не покани, ние ќе му дадеме со камерата, ќе му снимаме свадбата. Може. Ета, имаме покана, ама немој да повлекуваш. Да, не знам. Кога правиш свадба, одма јас и камерманот доаѓаме. Сега сме договорени. Договорени сме. Да. Фала ти. Ние се гледаме, драги гледачи, секако поздрав и до вас, ние се гледаме нареден четврток во 20 часот и како за крај да поздравам Наташа Стековска кој што се погрижи, односно што се грижи за мојата естетска убавина, Даниел Николски кој што се погрижи за мојата шминка и фризура и Перфекто МКД кој што денеска ми ги донесо овие штикли да ги носам во оваа емисија. Се гледаме нареден четврток, а вие останете со нас. Пријатно!